Годинава Мариовско-Мегленските културни средби ќе започнат со годишната седница на Здружението за организирање на средбите, која ќе се одржи утре во 18 часот во Градската библиотека Борка Талески. Веднаш потоа ќе бидат прогласени наградените лични творби, а средбата, на која традиционално присуствуваат повеќе граѓани од Прилеп и Македонија, како и учесници со богата културно-уметничка програма, ќе се одржи в недела. Во културно-уметничката програма ќе настапат КУД Гоце Делчев од Битола, пеачката група Пенка Котеска од Прилеп, КУД Мирче Ацев од Прилеп заедно со играорна група од Крушево, фолклорниот ансамбл Тиквеш од Кавадарци и ансамблот на Стевче Стојковски од Скопје. Учество во програмата ќе земат и дел од Друштвото на писателите на Македонија, кои на претходно објавен конкурс од страна на Здружението Мариовско-Мегленски културни средби се јавиле со творби на оваа тема и од страна стручна комисија се избрани за награда. Исто така, во рамките на манифестацијата ќе биде поставена и изложба на народни носии и рачни изработки карактеристични за овој крај, а дел од нив ќе бидат подарени на манастирот. Средбата ќе заврши со традиционален заеднички ручек. Локалната самоуправа на општина Прилеп, како и секоја година, обезбедува и бесплатен превоз, организиран бесплатен превоз за граѓаните, кој што е ограничен, а тргнувањето е од пред реклами во 8 часот во недела. Локалната самоуправа ја поддржува културната манифестација во најеколошкиот регион, не само од општинава, туку и во државава. Секоја година имаме гости од Меглен и затоа се наречени Мариовско-Мегленски средби. Со ова на некој начин вршиме промоција на овај, реков, еколошки најчист и најненаселен крај во Македонија. Вршиме промоција на македонската традиција и култура. Недела пред одржувањето на 32-те по ред Мариовско-Мегленски културни средби ќе се одржи големиот спортско-рекреативен настан со над 800 учесници.